Ден на ден се чувствувам сѐ полошо. По купниот 16 март за никого и ништо нема да биде исто. Како преживеаните и блиските на лицата кои што загинаа да продолжат понатаму? Разговараме со психологот Розалија Секуловска, која што ќе биде гостинка во нашето студио, а по колективната траума и бесот кој што го чувствуваме сите. Да, освестете се, прекинете со тие партии, да почнеме од овај момент да ствараме едно нормално општество. Дискотеката Пулс не бил единствен спорен објект за Кочанчани. Во претрес гледате за колку други објекти било реагирано и што било преземено, односно зошто не било ништо преземено. Значи, тоа е потенцијална опасност, значи, секој што изгорело луѓе од диското, е да изгорат и овие згради. Ова го зборувам веќе со деценија. Ни гостува Иван Ивановски, кочанчанец кој во дискотеката Пулс загуби негови блиски. Со него ќе разговараме како се организирале забавите, кои од забавите ги има посетено тој, дали било сѐ според пропис или пак никој не обрнува внимание на тоа. Ќе поставувате прашања и вие, а тема ќе бидат и донациите кои што ги уплаќаме преку Сапорт Кочани на семејствата на преживеаните, како и на семејствата кои што загубија нивни блиски. Гледајте претрес во 20 часот во живо на YouTube каналот Прва ТВ МК. Ова и многу повеќе.